Иако се очекуваше одговори за оваа тема да бара опозицијата, сепак Љупчо Пренџов, кој од редовите на ВМРО-ДПМН, постави прашање до премиерот Мицкоски, дали е точно тоа што обвинува опозицијската СДСМ, дека имало договор меѓу него и Дуи за Артан Груби, прво да биде пуштен да избега, а потоа и да се врати. Мицкоски одговори дека за тоа нема никаква логика, бидејќи тој во минатото бил постојано на мета на Артан Груби, а дека вознемирени се од опозицијската СДСМ. А тие кои што сега совеста им работи, немирни се, тешко спијат, нервозни се, тоа се гледа по фацијалните експресии на пресконференциите, немирот си го прави своето, сега велат доаѓа крајот. И кога доаѓа крајот, тие се обидуваат како мачка да рипнат во очи. Но они заборавиле дека ние сме лавови и ваквите како нив ќе одговараат. За враќањето на Артан Груби, иако не беше прашан, спомна и министерот за правда Игор Филков. Ми требаше некое време да сватам на што се должи оваа хистерија која што во изминатиот период беше продуцирана од страна на одредени политички партии, но после онаа епизода Артан се враќа дома, нештата се многу појасни. Дијана Тоска од Дуи му врати на Филков да не се меша во работата на судовите и обвинителството. Nderuar minister, mjaft e përmendet mu Artanin. A ju kthy. U dorëzua vet, edhe lejoni ju lutem që organet gjyqësore dhe prokuroria ta kryejnë punën e tyre. Mos u përzinin ato punë. Përveç se nëse jeni mësuar të ndikoni të përziheni, atë ajo nuk mundem të them diçka tjetër. Со таква порака излезе и председателот на собранието Африм Гаши по денешниот брифинг со новинарите. Е крајно време да престанеме да се мешаме во судството. Таа перцепција кај граѓаните дека има некаков договор остава лошо чувство кај сите граѓани, така да мојата порака би било конечно секоја институција да се ја врши својата работа. Во овој дел судството и обвинителството има процес, нека си ја вршат својата работа совесно и професионално. По враќањето во земјава, Артан Груби се наоѓа во притвор, откако претходно предложи, а судот прифати затворскиот да го замени со домашен притвор, што предизвика реакции во јавноста.